Февруарскиот снег ја замрзна работата на Македонија пат. Уште еднаш не се покажаа баш во најдобро светло. Автопатите и регионалните патишта беа проблематични точки за возење во текот на првиот снежен ден годинава. Иако сликата на терен изгледа баш така, заменик директорот на Македонските патишта Самко Ибраимовски смирува, се било во ред. Гледам сите прашувате каде сум, тука сум. Работам и во ова време со пунктовите на Македонија пат низ Републиката. Се чисти и цела механизација и на терен, сите патишта се проодни. Состојбата на патиштата низ државата беше повторно причина и за реакција на социјалните мрежи, дел од нив нормални со доза сеир. Се бара итно господинот Самка Ибраимовски да ни каже кој патен правец е исчистен и прооден. Самка, се санкаме, брату. Македонија пат не е изненадена. Македонија пат е запрепастена. Поради снегот воведен е зимски режим на сообраќај, на повеќе патни правци е воведена забрана за тешки товарни возила. Од МВР пак со апел до граѓаните, доколку немале потреба да не возат. Министерството за внатрешни работи апелира до возачите доколку немаат посебна потреба да не излегуваат со возилата, а доколку сепак мора да се вклучат во сообраќајот, да бидат посебно внимателни и строго да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, со посебен акцент на задолжителната зимска опрема и прилагодувањето на брзината спрема условите на патот. Снежните патишта земе еден живот синоќа. Во тешка сообраќајна несреќа која се случила 10 минути после полноќ на магистралниот пат Гостивар Кичево, загина едно лице на 54 годишна возраст, а со повреди се здобиле двајца негови сопатници.